Može. Почитувани сограѓани, денеска Советот на Општина Прилеп ја одржа 18-тата седница. На истата беа поместени повеќе точки, од кои како позначајни би ги издвоил следните. Прво, како прва точка се разгледа алокација на средства од Општинскиот буџет за до крај на годината. Беа направени одредени пресметки од Општинската администрација, од секторот за финансии. Со она што како чекор го направивме како Совет на Општина Прилеп и градоначалникот како извршна власт со формирањето, односно со давањето на бројлата на јавното предпријатие за енергетски дејности Енергоприлеп, сметката за јавното осветлување во градот драстично се намали и имено можам да кажам дека во септември ако плативме околу 10 милиони денари, за октомври сметката изнесува 3 милиони денари и тие средства беа ослободени. Со тие средства се покриваат дел од трошоците кои што се однесуваат на превоз на учениците од средните училишта за кои што имаме законска обврска и дел од средствата, она што е подпишано согласно со колективниот договор за исплата на 13-та плата на Обштинската администрација и вработените во противпожарната единица. Понатаму, Советот на Обштина Прилеп донесе и правилник за талентирани, односно наградивани ученици. Прв пат во од постоењето од децентрализацијата во 2004 година се носи ваков еден правилник. До сега средствата биле паушално исплаќани, по убедување, сега го восстановивме, како што ветивме и пред изборите, дека конечно сите работи мора да се стават на хартија, односно да се предвидени одредени висини на суми. Имено за децата кои што учествувале на меѓународни надпревари, за прва награда 9000 денари, за втора награда 8000 денари, за трета награда 7500 денари, а за децата кои што учествувале на домашни, односно на државни надпревари, прва награда 7000 денари, втора награда 6000 денари и трета награда 5000 денари. И согласно овој правилник, за тековната година ќе бидат исплатени средства, односно платени на сметките на оние кои што побарале ваков надоместок, односно учениците кои што излегле на меѓународни и на државни напредовари во претходната учебна година и согласно со овој правилник за наредната учебна година ќе се применува со овие средства. И она што како најважно и беше поприлично вознемирена прилепската јавност со одредени пресконференција, а ние тоа што го направивме кога направивме промена на висината на цената за водоснабдување, на цената за одведување на урбани отпадни води и за прочистување на отпадни води, согласно и она што се случува во државата, дека по одлуката на владата се спроведува одредени чекори и чекаме секој момент од тоа што не информира од јавното комунално предпријатие водовод и канализација, дека ќе стигне договорот за субвенционирано снабдување со електрична енергија на предпријатијата кои што вршат водоснабдување и одведување на урбани отпадни води. И со тоа од денеска, од 1 декември, граѓаните на Општина Прилеп, заклучно со декемвриската, односно почнувајќи од декемвриската сметка, ќе плаќаат иста цена на овие услуги од јавното комунално предпријатие водовод и канализација пред уведувањето на оваа услуга и таа непопуларна мерка беше во време трајање од само еден месец и се враќаме на повторно на старата цена, која што важи и е определена од регулаторната комисија во таа рамка за 3-годишен пресметковен период. И конечно, Советот од она традиционално што како одлуки ги донесува, тие се одлуките за утврдување на исполнети услови за определување на правен статус на бесправно изградени објекти, такви беа 13 точки и 3 точки по што се од пошироко значење за општина, имено два нацрт урбанистички планови кои што се воведуваат согласно новите закони за урбанистичко планирање за четврт 3 и за четврт 4, блокови 3.12 и блок 4.1. И конечно се донесе и еден детален урбанистички план за населеното место Крстец, катастарска општина Крстец за плански период од 2019 до 2029 година кој што ќе важи. Тоа отприлика вака беа точките на кои што заседаваше и работеше Советот на Општина Прилеп. Е по конкретно што значише таа алокација на средства? Алокација на средства тоа ви значи, да, во ред ви кажав од средствата кои што се ослободени од она што беше планирано за плаќање на уличното осветлување, сега се пренаменува во исплаќање на услугите кои што ги врши јавната администрација согласно колективниот договор и тековни активности по однос на исплаќање на средства за превоз на ученици, за имаше уште неколку ставки кои што се променети од типот на
Всекодневното работење и функционирање на Општина Прилеп и јавните предпријатија кои што ја користат Општинската буџетска сметка. За колку деца ќе бидат исплатени стипендии? Мислам, поддршката во колкава сум? Имаме сериозен буџет и за ова година, за тековнава, за 2022 година, предвидено пола милион денари. И во правилникот стои до исцрпување на средствата, меѓутоа од анализите кои што ги направи и комисијата и општинската администрација сметаме дека тие се поише од доволно средства за сите деца кои што излегле на меѓународни и државни надпревари. Просек годишно се околу 90 деца.